Денеска сме тука во плоштад Илирија, каде средните училишта ги презентираат своите програми пред граѓаните, пред родителите, пред децата од основните училишта. Како што можев да забележам и да се потврди тоа што јас го имам како сознание, дека ние имаме добри ученици, дека учениците се волни да учат повеќе, имаме добар кадар во училиштата, но тоа што е како заклучок и од денешната посета, дека ние како локална власт, заедно со централната треба да работиме повеќе, да обезбедиме подобри услови, да овие ученици можат да учат во, нели, подобри услови, а со тоа и да покажат поголеми резултати. Тоа, впрочем, е и нашата определба, да нашите основни и средни училишта да бидат едни од најдобрите, односно да се вратат на тоа позиција што ја има порано, да бидат едни од најдобрите училишта на целата територија. Значи, во тој дел, ние заедно со училиштата, со управите на училиштата, ќе работиме во блиски односи да ги исполниме сите потреби во делот на кадровските решенија и во делот на техничките решенија, за да можат нашите ученици да одат во училишта и да учат и да бидат едни од најдобрите, затоа што уште еднаш потенцирам дека имаме добри деца, имаме интелигентни деца, но ние имаме обврска да им обезбедиме услови за учење.